Последниот пат кога Цивил имаше семинар во Струмица, зборувавме дека македонските граѓани се во едно константно предизборично тензично расположение и атмосфера. Меѓутоа, еве се наметна ситуација за 6 месеци навистина имаме повторно воредни парламентарни избори. Каква е ситуацијата која што во моментов може да се констатира? Самите рековте пред малку, 8 изборни циклуси за 9 години. Вашата констатација е кристално точна, бидејќи се работи за токму за едно континуирано тензично политичко секојдневие на македонското општество. Впрочем, тоа што ние имаме во просек, речиси, еден изборен процес во текот на една година, зборува за едно сериозно црпење на сета енергија на македонското општество и на сите ресурси кои може да се подразберат во едно општество и во една држава. Ние имавме повеќе изборни процеси кои беа вонредни и кои беа еклатантен пример за крадење на изборни резултати. Нашите изборни извештаи од 2013 година и 2014 година зборуваат за едно масивно кршење на човековите права и слободи, масивно кршење на гласачкото право на сите граѓанки и граѓани подеднакво, без оглед на тоа дали некој е убеден во нешто или не е, бидејќи се работи за процеси кои се однесуваат на целото општество. Бевме сведоци на една таква злоупотреба на се што е јавен ресурс, државен ресурс и така натаму, злоупотреба на полицијата, на администрацијата и на низа други сегменти во општеството и во државата кои се наши, заеднички. Им припаѓаат на сите што живеат во оваа земја. И видовме една ситуација во која на почетокот на оваа година, со почетокот на објавувањето на преслушуваните разговори од страна на опозицијата и на господин Заев, забележуваме една горчлива потврда на се за кое ние зборувавме во изминатите години. Сите анализи, сите информации, извештаи, сите препораки кои ги дадовме, буквално сите водат во една материја која ја слушнавме и која на брутален начин ни ги отвори очите на сите, барем оние кои сакаа да ја погледнат вистината во очи. Заради тоа, врз основа на наше подолгогодишно инсистирање, дојдовме конечно, наидовме на слух кај донаторската заедница да се обидеме на подолгорочни основи да му помогнеме на македонското општество да ги зајакне своите капацитети, да го зајакне гласачкото право и да го одбрани гласачкото право. Впрочем, имаме ситуација во која Македонија е во длабока политичка криза од која може би нема никогаш да се излечеме како држава, ако ние не ги преземеме неколкуте многу важни чекори. Еден од најважните чекори од тие, ако не и најважен, е токму обезбедување на минимум услови за слободни избори. Не велам нормални избори, не бараме премногу, бараме минимум услови за слободни избори. Бидејќи, она што го видовме во изминатите години, беше една класична изборна кражба. Ние не можеме, како македонска држава, како македонско општество, ние не можеме да си дозволиме уште една кражба на изборите. Бидејќи, капацитетите, нашата кондиција како општество веќе е исцрпена, веќе одамна. Со тоа што ние ќе го обезбедиме ова, без оглед на тоа која политичка опција ќе победи, ние ќе обезбедиме иднина на нашата држава. Значи, држава во која не може да се дозволи криминално владење. Односно, тие што... Ке ме исправите ако грешам, но повеќе од деценија ги следи Цивил изборните процеси во Македонија. Спремни ли сме ние за фер изборни процеси? Дали овие во април може да очекуваме да бидат такви? Знаете што, потребата е тука. Потребата е препознаена од огромен број граѓанки и граѓани. Впрочем, било ние да сме спремни или не, мораме да имаме слободни избори. Ако немаме слободни избори во април, многу лоша иднина не очекува сите нас. Верувам дека потребата е тука, препознаена е од голем број луѓе. Меѓутоа, знаете што, наша
ситуација е и дека стравот е огромен и многу е присутен. Гледаме исто така врз основа на нашите наоди на секаде низ Македонија каде што имаме наблюдувачки и наблюдувачи кои секојдневно работат на прибирање информации од теренот, дека огромен број луѓе се ставени во едно незаконско комуницирање или општење со државните, односно со јавните институции. Еден клиентелистички однос меѓу државата и граѓанинот, граѓанката, и едно корумпирање воопшто на целото секојдневие, на моралот кај луѓето. Едноставно, очекувањата се дека нашите заеднички пари, за кои зборуваме цело време, се сметаат за или се представуваат како собственост приватна на некој што е моќник, кој вели дека добил избори на демократски начин и ги подарува парите на социјално ранливи категории, дека подарува работа на некого. Таквото нешто мора да се запре. Едноставно се работи за наши заеднички пари кои мора да бидат дистрибуирани според законот и според сите стандарди кои се однесуваат на почитување на човековите права и слободи. А не се работи за донација или подарок, не се работи за добра волја на некој политичар или не. Едноставно се работи за тоа дека тие средства им припаѓаат на сите секако. Дека вие не морате да кажете фала за тоа што работите. Треба тој што ви дал работа да ви каже фала за тоа што го работите. Со кампањата која што вие водите за освестување на граѓаните за правата кои што ги имаат како гласачи, ги вклучувате во последниве месеци политичките партии, барем контактирате со нив, на како фидбек наидувате? Ние како невладина организација постојано сме отворени за комуникација со политичките партии, бидејќи тие се меѓу другото и наша целна група. Се разбира, граѓанките и граѓаните се наша најважна и најголема и најпосветено работиме на таа наша целна група. Меѓутоа, медиумите, невладините организации на локално централно ниво, а се разбира и политичките партии се на нашата листа на целни групи. Политичките партии ги покануваме на нашите настани, на нашите процеси кои ги водиме. Исто така бараме прием кај нив. Морам да ви кажам дека фидбекот, како што поминуваше времето во изминатите години, се помал беше одзивот на партиите на власт, додека помалите партии, било да се од лева или од десна провиниенција, беа многу, далеку многу поотворени кон за комуникација со нас, макар и формална, ако не и суштинска. И исто така забележуваме, особено во последнава година дена, една новина на политичката палета во Македонија, а тоа е, без оглед на тоа како ќе го протолкуваат ова оние кои и онака не етикетираат на најразлични недостојни начини и непрофесионални, забележуваме дека најголемата опозицијска партија СДСМ има еден сосема поинаков однос кон граѓанското општество. Се работи за еден отворен, чесен и транспарентен однос во кој ние забележуваме една новина воопшто во политичкиот живот во земјата. И сметаме дека таквото однесување на оваа партија би требало да стане пример за тоа како една политичка партија треба да се однесува кон граѓанското општество и се разбира кон медиумите. Мислам дека тоа е добар почеток, без оглед на тоа што се работи за опозицијска партија или не, мислам дека тоа е добар начин на комуникација. Тој начин на комуникација ниту ја разнишува природата на работите, на активностите на граѓанското општество, меѓутоа, исто така, граѓанското општество во една повратна спрега може да додаде нов квалитет во политичкото живење во земјата. Бидејќи ние, ако сме невладени организации, не значи дека треба да бидеме оставени на страна на маргините од политичкото живење во една земја. Напротив, ние треба да бидеме активни чинители. И се разбира, политичките партии треба да ни го дадат тој простор. Бидејќи во изминатите неколку години забележавме едно практично киднапирање на целиот општествен простор во кој ние невладините организации немавме никаков глас, никакво влијание.
Мислам дека тоа особено со будењето на граѓанската свест, со иницијативите, со движењата, особено морам да ги пофалам студентскиот пленум, а се развира и средношколскиот пленум, меѓутоа и невладините организации придонесоа кон менување на, на тоа што се нарекува обштествено-политичко живење во, во Македонија во, во денешницата. И мислам дека тоа е, тоа е добар почеток и дека тоа треба да го одржиме како такво. Имате два проекти поврзани со изборните циклуси. Како ќе делувате, бидејќи веќе половина година, 7 месеци трае едниот, имате и втор. До април, што се треба да се сработи од ваша страна, за да може да има... Много треба да се сработи. Така, за да во кратки црти да видиме кои се вашите следни чекори. Значи, од јануари започнавме со работа на проектот Моето гласачко право, кој пред се е фокусиран на јакнење на гласачкото право, значи јакнење на, на јавната свест за тоа што се гласачки права, што се правата на граѓанките и граѓаните во еден изборен процес, меѓутоа исто така и јакнење на вештините кај особено кај оние што ние ги нарекуваме мониторинг тимови низ земјата, се разбира и мобилните тимови, кои ќе работат на одбрана на гласачкото право. Значи, споделување на знаење и вештини за тоа како и каде треба да се обратат луѓето кои сметаат дека гласачкото право или изборниот процес е дефектен или корумпиран. Пред се ги покануваме сите граѓанки и граѓани да дојдат во комуникација, во контакт со нас и да споделат своји информации, своји искуства, своји мислења, се разбира, и се разбира предлози за тоа како треба да изгледа оваа наша непосредна иднина во која треба да, да дојдеме до слободните избори. Вториот проект кој го водиме започна на 1. јули и се вика Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани. И тоа е проект кој, освен што се обидува да ги зајакне гласачките права, е проект кој треба да придонесе кон формирање услови, кон градење услови за слободни избори. Тоа предпоставува и низа анализи, препораки за тоа што треба да се направи на законско ниво, што треба да се направи во обштествената сфера и се разбира едно будно следење на состојбите, едно будно мониторирање додека јас и вие разговараме. Бидете сигурни дека низ цела Македонија има најмалку 30-40 координатори кои работат на бележење и собирање информации за тоа како тече предизборието, ова долго, нели, овој долг период на на предизборието, односно политичкиот процес за надминување на политичката криза, и на дневна основа се формираат огромни суми на материјали и на податоци кои се однесуваат на овој процес. Ние нема да чекаме да заврши проектот и потоа да излеземе со една единствена обширна анализа и извештај за тоа што се случува. Не, затоа што ние со нашата методологија работиме на дневна основа и сите информации, откако ќе бидат верификувани на теренот, излегуваат во јавноста веднаш и ги споделуваме со вас, со слободните медиуми, со оние луѓе, со оние професионалци кои се одважуваат да ја зборуваат вистината. Знаете, ако смеам да го цитирам Орвел, во време на универзална измама, кажувањето на вистината е херојски чин. И мислам дека токму вие го правите тој херојски чин од ден во ден, бидејќи сте дел од една, се разбира, може би помала, недоволно моќна, меѓутоа слободна територија во мислата и во обштественото делување во, во Република Македонија. И ви честитам за тоа. Ви благодарам многу. Ви благодарам на разговорот.